Уште една институција која што е многу битна за агросекторот е агенцијата која што секако менаџира со финансиите, односно ги извршува сите наплати поврзани со субвенции, национални програми и ИПАРД. Институција омилена за земјоделците затоа што објавува повици, извршува финансиска исплата, контролира на терен. Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој, предводена од директорот Никица Бачовски, е транспарентна, успешна со воведување на нови системски и технолошки реформи. Го поканувам директорот Никица Бачовски да дојде и да подигне признание за висока професионалност на институцијата која што ја води. Добро вечер на сите, почитувани организатори, почитуван министер, почитувани директори, пратеници, градоначалници, кандидати за градоначалници, земјоделци, стопанственици. Ми претставува огромна чест, но и одговорност и задоволство да ја примам оваа награда, која што не ја гледам само како награда за досега постигнатото, туку дополнително и како награда која што ми дава поттик и стимул да работиме уште подобро и уште попрофесионално како институција, која што е главен двигател на земјоделството и главен финансиер на сите земјоделски активности. Како агенција, во минатите години, нашата поддршка од секогаш надминуваше над 100 милиони евра, кои што главно завршуваа во земјоделскиот сектор, сектор кој што е многу важна економска гранка и кој што е вредно да ја поддржуваме, вреднуваме и цениме. Во минатата година, 2020, се соочивме со една огромна економска и здравствена криза, во која што големи беа предизвиците да се остане на нивото, односно да не ја запоставиме поддршката кон земјоделците, и тоа мислам дека успешно го направивме. Заедно со владата интервениравме онаму каде што беше потребно, заедно со Министерството работевме на навремена и неселективна исплата на субвенциите, тековно одржување и објавување на сите јавни повици и имплементирање на програмата за рурален развој, но и она што е најважно за нас како држава која што цели да биде дел од Европската Унија, да останеме земја која што е лидер на Западен Балкан во искористување и имплементирање на ИПАРД програмата. Од мое лично име, но и од име на вработените во агенцијата, би сакал да ви се заблагодарам што го цените нашиот труд и нашата професионалност и можам само да ви ветам дека понатаму ќе продолжиме да бидеме уште посервилни и уште попосветени на институција која што ќе биде сервис на земјоделците и агросекторот. Ви благодарам.